174 возачи на електрични тротинети се фатени за непрописно возење на ниво на државата. Возеле без раце на управувачот, користеле мобилен телефон, се движеле во недозволени сообраќајни површини, а се регистрирани и случаи на возачи кои се придржувале за други возила и влечеле и туркале предмети со тротинетот. Меѓу прекршителите имало и малолетни. Кај возачите на електрични тротинети најчесто се констатирани прекршоци поради некористење велосипедска патека, велосипедска лента, пешачка патека или друга површина наменета за движење на пешаци. Вкупно 63 прекршоци. За симнување на рацете од управувачот, придржување на друго возило, превезување, влечење или туркање предмети, како и користење електронски уреди за време на управување, има вкупно 17 прекршоци. За движење на сообраќајни површини каде што не е дозволено движење со електричен тротинет, има вкупно 15 прекршоци. И управување од лице кое не наполнило 14 години, има вкупно 14 прекршоци. Во рамки на превземените мерки, писмено се опоменати 10 возачи на електрични тротинети, соопштуваат од Министерството за внатрешни работи. Од Министерството соопштуваа дека тие со сите сектори за внатрешни работи продолжуваат со засилени контроли и апелираат до сите учесници во сообраќајот доследно да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, со цел зголемување на безбедноста на патиштата и намалување на бројот на сообраќајни незгоди.